Задолжителната вакцинација за запишување на децата во градинка и училиште останува и покрај тоа што епидемијата на морбили губи сила. Министерката за труд Царовска вели дека и во септември нема да се дозволува упис без уреден вакцинален картон. Ако во него не е запишено дека детето примило МРП вакцина, нема да може да посетува градинка без разлика дали веќе е запишено пред епидемијата или од почеток треба да се запишува. Крај на епидемијата ќе се означи откако две недели нема да има ниту еден заразен. Тие ќе си поднесат вакцинален статус дека се вакцинирани и ќе се видат примени во градинките. Невакцинирани деца не треба да одат во училиште, ниту во градинка. Зошто? Заради тоа што не може индивидуалното добро да биде пред колективното добро. За да можеме да ги заштитиме сите деца, важно е сите деца да се вакцинирани и тоа е светска пракса и сметам дека таа треба да продолжи. Ние како влада само ги почитуваме законите кои што се многу години пред нас донесени. Од Институтот за јавно здравје информираат дека во периодот од 13 до 19 јули пријавени биле 9 нови случаи на мали сипаници. Од нив 5 лица се од Скопје, а по 2 случаи се регистрирани од Куманово и Гостивар. Меѓу новозаболените има невакцинирани, неподполно вакцинирани или со непознат вакцинален статус. Вкупниот број на заболени од морбили од декември лани до изминатиот петок е 1863 луѓе. 45% од заболените биле хоспитализирани, а кај 16% имало компликации. Од стартот на епидемијата само во Скопје се вакцинирани 16188 деца, а во останатиот дел од државата неопходната вакцина ја примиле 17000 деца на возраст до 14 години. Поради компликации од морбили, досега починаа 4 дечиња.